Иако банкарскиот сектор во Македонија е профитабилен и ликвиден, сепак парите тешко стигнуваат во раците на малите и средни компании, вели Јан Матфрик, раководител на проекти од Европската унија за Северна Македонија. Тој воедно ги објасни причините за, како што рече, проблематичната појава. Една од проблематиките тука е што малите и средните предпријатија често немаат капацитет за да изготват добри бизнис планови, што за банките може да биде малку ризично и скапо, да им дадат финансии на малите и средни предпријатија поради релативно скапиот процес и трансакциони трошоци, што се поврзува со мала заработка. За подобрување на оваа состојба, Европската унија и Европската банка за обнова и развој преземаа нова иницијатива за грантови и комбинирани кредитни линии. Па така, три домашни банки ќе поделат 36 милиони евра, кои понатаму ќе им пласираат кредити на компаниите. Значи, тие 6 милиона евра ќе бидат искористени на начин што 1,5 милиони евра ќе бидат консултантски услуги, односно помош за малите и средни предпријатија како да ги направат своите бизнис програми, како да аплицираат, како да ги формулираат своите апликации, но не само во делот на формулирањето, него и во делот на осмислувањето на бизнис планови, во што ќе бидат вклучени и домашни и странски консултанти, и 4,5 милиона евра ќе бидат грант, кои што ќе бидат додадени на 30 милиона евра кредит кој што ги обезбедува Европската банка за обнова и развој. Доколку некој сака да подигне кредит од 1 милион евра, ќе добие грант од 150 000 евра, а ќе треба да врати 850 000 евра, објасни вице-премиерот Ангјушев. До денеска, ЕБОР во Македонија инвестирала проекти во вредност од 1,87 милиарди евра.